Градоначалникот на општина Штип Иван Јорданов денес на терен изврши увид на неколку градежни активности кои се работат во населбата Света Недела во Штип со цел да се создаде нова и модерна инфраструктура. Во самата населба се работи на три локации. Бетонирање на пристапни улици до главната улица Асном во близина на Миријанина црква, уредување на плато за поставување на типски куќи и активности на паркот кај Миријанина црква. Се наоѓаме во населбата Света Недела. Овде се одвиваат неколку активности на три локации. Се бетонираат пристапни улици до главната улица Асном, која што води до познатиот манастир Света Недела или Миријанина црква. Задачата која што си ја поставивме пред нас е најпрво да направиме урбанизирање на овој неуреден дел од градот, полн со комунален неред, да се создаде соодветна инфраструктура, затоа што најголем дел од жителите кои што имаат имотни листови на своите домови се жалат за намален притисок на вода, несоодветни приклучоци на фекална канализација. Како што истакна градоначалникот Јорданов, задача на локалната самоуправа е паралелно на изведбата и на изградбата за уредување на населбата Света Недела, поврзување со соодветна подземна инфраструктура на сите легални имоти и објекти со цел да се зголеми притисокот на вода и сите корисници да бидат приклучени со фекална канализација. Паралелно на ова се работи и на паркот кај Миријанина црква. Знаете дека ова е предизборно ветување кое што го дадовме, а со завршувањето на активностите за изградба на овој парк со соодветна содржина, со самиот проект е предвидено да има луѓе кои што ќе работат за одржување на хигиената и за одржување нормално на инфраструктурата која што се создава и ќе биде создадена. Активностите во тек се одвиваат и на паркот кај Миријанина црква, кој е предизборно ветување, а по завршување на паркот предвидено е и поставување на луѓе кои што ќе работат за одржување на хигиената и одржување на новосоздадената инфраструктура. Овде мора да се работи на јавното мислење, на подигање на свеста на граѓаните, на, еве, комуналниот неред кој што се континуирано создава. Овде мора да се вклучат нормално и другите институции, пред се мислам на СВР Штип и на другите институции. Градоначалникот додава дека во населбата Света Недела се работи и на платото на кое ќе се постават типските куќи. Воедно треба да се вклучат и надлежните институции за воспоставување на јавниот ред и мир за создадената инфраструктура од страна на локалната самоуправа.